Ела. Сега ще направим една кратка презентация. Препоручи MyWorld и изгради свой собствен бизнес. От една страна са клиенти, Ела, то сме сви ми, то ще има нова, от друга страна фирми. И в средина можем да ми постанемо партнер на сама компания и да добиемо право да градимо мрежа на люди, които ще ви користили сама апликация. Да се слажемо? Да. Да, окей. Некои да могат да направим мрежа от преко 500 люди. Некои мрежа преко 1000 люди. Некои мрежа преко 2000 люди. Гледайте руки, руки. Некои мрежа преко 5000 люди. Гледайте само руки. Некои мрежа преко 10000 люди. Преко 20000 люди. Дайте велики аплауз за мен. Нова апликация, крос апликация, ще ни новац, фирма е добила нов клиент, фирма му дае попуст на клиент, он ще направи спай на клиент и на фирма добива провизия. Ето едноставно. Да или не? Да. И често като неки човек ми каже ми обясни мой бизнес. Брате ми, едноставно е. Замисли да имаш фризерски салон. Каже, окей. И я данес ти донесам 10 приятели да ги ошишаш. Ел може ми да ме ошишаш гратис? Да, не. Замисли продаеш ципели, ципели са ти 200 евро. Донесем ти 10 приятели да купят ципели по 200 евро. Той е промет от 2000 евро, ела? Може ли за мен гратис пар ципели? Може. Толко е наш бизнес, люди. Само сме ставили у платформа. И ми сме у ваше име договорили фирми партнери, я сте ги видели пред мало слова ги отворя. Лили, Гигатрон, Идея, Меркатор. Я са познати, Универ Експорт, Персу. Не съм Спорт Вишън, Спортина, дайте още някаква фирма. Вас, Екстра Спорт, друго. Айде друго нещо. Ми сме ги договорили те фирми и те фирми са овде. И они са спремни да те платят провизия, ако им донесеш клиент, който ще ви потроши на вас тамо. Ел са познати те фирми, ел троши на вас тамо, ел много приятели ще троши на вас тамо. Па изи, изи. Седни загрей, дупил наредни неколико година, реши животно питание. И нема вече отец, како моят да се смее, вече не се смее отец. Каже, Емиле, каже, ти си стар романкоп. Я нисам верала да ти то можеш да изградиш. Да знаете защо? Ер у нама, наша породица, не гледа можда како човек, кој што е спремен да то нещо ради. Ела? И он хоче да те защити. И што хоче да те защити, могуче да те спречи да ти нещо ново покушаш. Ел се слажемо? Потребно е само да имаш храброст. Само да имаш храброст да започнеш нещо ново, да веруеш на своя интуиция. Ял, ял. Интуиция, аз има ли интуиция за неки стари? Веруеш на своя интуиция, веруеш на свой дух, на себе си си веруеш. Значи, а осечаш да нещо е тако и не слушаш околина. Идеш да направиш то да се деси. И не те занимаш та причаю люди око тебе. Битно е та прича твой унутрашни глас. И ако твой унутрашни глас каже да, то е то, следи бе тай глас. Следи тай глас и постижеш сигурно резултати. Я да се слажемо? Вземете изява от кой хочете успешен човек. Сваки успешен човек каже следи твой глас и то е то. Ниден друг глас няма да го слушаш. Я да се слажемо? Окей, како функционираш апликацио? Е еден пример от еден човек, който ще добавира апликацио пред месец дана. Ел имате на почетку 2400 пени от динари. Ела? Да или не? Направили сме рачен у хотел Константин. Наш партнер, там имамо попуст 10%. Направили сме рачен от 100 евро. 10 по 1200. И от тази тренутък 1200 поени са ми се превацили во 1200 динари. Ело е едноставно. То значи да сваки поен, кој ще имаш на твой налог, ако си от Сърбия, еден динар. Еден поен, еден динар, Македония еден поен, еден денар, Босна еден поен, една марка, бла-бла, знаме да дадим детали. Сваки поен ти се врача на твой банковен рачун. Има ли някой, кой ще има подигнато новац? Едноставно. Окей. Накото направили сме још еден ваучер за Спортина от 100 евра, там е попуст 20%, то е 25 евра. И остали 1200 поени су се пребацили горе, ева ги, 2400, видимо. И због тоа што е немало још више поени, он ја добио, уместо кешбек, ја добио нови поени, кои што на нареден шопинг се претвари у новац. Тоа е едноставно. Ако ја разумем да немам ризик у ови поени,
да ги купим. Јел ми е ризик да купим пени? Ако имам могучност кроз овој пени да имам додатни попусти да градим бизнес, имам ли ризик да купим пени? Има некој кој што има купено пени? Питајте овие луѓе после на кафе зашто имаат пени. Каде тоа урадио сам човек, нареден порак му е бил да купи пени. Купува пени за овие 100 евра, ал така? Можеш да купиш за 50 евра, 100 евра, 200 евра, 500 евра, 1000 евра, бла бла, да не наводам во детали. И добио на свој налог 23.400 шопинг поени. Кад би добио те поени, во исти тренуток, на своја апликација добио 25.200 укупно поени. Ел видите? Сега ќе да ја објасним како овие поени се му се претворили во новац. Нареден порак ја био тој што искрирао ваучер Универ Спорт од 800 евра за храна за себе, за негова бака, деда, за потесна породица. Тој е добио 3% назад, тој е 24 евра. Јас сум овде спремио све у динари. Захвално за Анджела. Дајте ја велики аплауз. Оле, професионалец, овој слайдови да моји идеи ги пренесе на папер. Хвала ти Боно. А након тоа ја потрошил Лонис 300 евра, 2%. Гледайте само како поени се претворил у новац. Пратите, 5232 кешбек. Након тоа купио ваучер од 100 евро Лили. Видите, 5940, значи се преврзувају поени у новац. Након тоа купио ваучер у Спортина, видите, 6600 кешбек, поени значи се преврзувају у новац. И након тоа е потрошио још 100 евра у ресторан, де добио 10% и он ја добио укупно 9598 динари кешбек и на свој налог имао још 18000 поени. Дали, ако ми направимо ово, или слично на ово шопинг, и видимо како поени ни се превацувају новац. Дали видимо ризикот е поени? Не. Да или не? Не. Не знам шта требаш презентација. Ја кад сам први пут чува да апликација ми врача новац, отишо сам да ја тестирам. Кад сам други пут чува да цели бизнес е заостава на те шопинг поени, и сум ми показали шта треба да урадим, узел сам апликација, узел сам новац кучи, купио сам кучи храна, гориво, апотека, шта им треба и тако да ја одеча. И автоматизам, поени, су ми се претворили у новац и реко сам, немам ја што овде да филозофирам дали ова е добро или не е добро. Треба да купим поени, поени су ми е налог и поени ги претворам у паре. Ело тоа е едноставно. Ако препоручим апликацију на други луѓе, док они троше новац, ви добивате што? Шта е тото ишка да се филозофира? Ело тоа комплицирано? Едноставно, луѓе! Много е едноставен сам бизнес, много е проста сама идеја, много е едноставна. Нареден корак што радио тај човек, елови, е 8300 поени ги пребацио во 8300 динари. Јал тај човек разумел поени, ја разумел да сваки поен му се пребацува назад од динар на своја апликација? Да или не? Да. Наконто сам човек е почел да учланува луѓе, ево и пример како тоа изгледа. Учланува 100 потрошачи кои што свако од нима е потрошил по 100 евра. И тој укупен промет од 10.000 евра. Где е завршил овој новац? У фирми кои што се рекламирува на апликација, ел така? Дали фирми на негова захвалност су добили нови клиенти? Да или не? Дали фирми на негова захвалност су зголемили свој промет? Да. Дали он треба да добие провизија? Да. Добио провизија и рикеш на свој поени у паре. Укупно е добио 400 евра. Дали е тоа добро? Не знам. Можда добро, можда не е добро. Ја кога видим пара, ја се радувам. Дајте му на мало дете пара, он се радува. Ако плаче мало дете, дајте му пара, он ма се радува. Ја се слажам. Се радува на пари мало дете и велико дете. Ја многу се радувам на пари. Ја се радувате ви на пара? Му си платиш ме одмор на сада нова година негде идеш копоник, слати лепа ствар е. Лепа ствар. Зошто сме сви овде? Хочемо боље живот. Знамо да можемо да имамо боље живот, али не знамо како. Ја се слажемо и дошли сме да чуемо дали можемо кроз ова идеја да ми променимо наш живот. Да или не? Да. Дајте си уште еден велики аплауз. Браво! Након овој потек, овако изгледала негова апликација. Почел да свој поени ги претвара у новац. Овако има да изгледа и ваша апликација. Окей? Нареден корак е кариера. Шта значи кариера? Па ако помогнеш на твои пријатели, да исто така однапред купе поени и старти у бизнес, ти растеш у кариера. Да или не? Да. Има ли овде
era dvojka, care era trojka, care era četvorka. Gledajte, pozadi su tamo četvorki, su stavili mjesto, vi da se idete. Kaj era petka nekoja, kaj era šestka, javost. Kaj era sedmica neka, nema osmica neka, čak ima i osmica. Čak i osmica ima, dajte mi se osmica. Jel'la? Iskren da budem sa vama, rekao sam ovaj biznis, ja da učim za dvojka, trojka, karijera, dobro je. Super je. Dopunski prihod, odlično. Jel'la? Kad sam počeo se družim s uspešnim ljudima, rekao sam, čekaj malo Emile, ti nisi glup. Svaki čovjek troši novac, svaka firma voli klijenti. Pa daj sam reka, to je ta stolica, malo tu dupe, malo to se zajebavaš, sve ne radi ko što treba. I počeo je biznis, da? Rasta. Biznis jednakov na šta, ja znamo. Na vaš način, na? Ja se slažemo, koliko više radiš, više dobiješ. To ti u biznis, a na posao, kada radiš za šefe gazda, koliko više radiš, više te tapše po ramo, neće više da te plati, gledam prvo da te zameni, da nađe čovjek da ga plati manje novac, jel da? Ne znam, ako nije tako, korigirajte me. Ja sam bio zaposlen zadnji put pred 4-5 godina. Ako nešto se promenilo, korigirajte me, ili isto je. Čudno. Ok, naredan korak, šta je uradio sam čovjek? Startao je 10 partneri u svojoj organizaciji. On je dobio ukupno 750 karijernih poena i to je go donelo do karijera Kets i je zaradio 100 evra. I njegova aplikacija je izgledala ovako. Ja sam istavio marketing bonus gore, marketing bonus i cashback bio gore. Je li okej to? Zaradio je provizija, jel da? Još jedan put. Priključio je 3 firmi. Jel neko ovdje ima priključeno firmi u aplikacija? Vidite ruke. Je li jednostavno da se priključi firma? Šta ste uradili? Milan, šta si uradio? Šta si rekao na firma? Prišao sam, razgovarao sam i prihvatio. Šta si ti pitao? Da li žele veći promet, nove lojalne mušterije? Da li želi veći promet i nove lojalne mušterije? Šta je on rekao? Naravno da želi. I nakon to šta si ga pitao? Koliko ti donesem nove lojalne mušterije, da li si spreman da daš koji cenu za te ljude? Kraj? Ako ti donesem novi klijenti, da li bi dao popust? I šta je rekao čovjek? Znači, naravno da da. Je li to teško? Halo, je! Vidiš u firma, kljuc, zdravo, dobar dan, prelijepa firma, top firma, ekstra firma. Hoćeš li ti donesem novi klijenti? Hoću. Jel si spremen da im daješ popust i koliko spremen sam? Da ja sključim ugovor. Je li firma platila nešto? Ništa. Ništa, besplatno. I? Kad si počeo da nosiš promet u te firmi, šta se desilo? 1% provizija na svaka transakcija. Zamislite da imate mogućnost da unesete ovdje u Beograd 10 kafići. 10 kafići. I koji da koristi aplikaciju te kafići? Da li od Makedonija, da li od Luksemburg, da li od Australija, da li od Španija, nebitno? Da vi imate 1% provizija u vaš džep. Je to dobra stvar za vas? Ne znam. Pojma nema, ja ne znam. Ja znam da bolje je 1% od 100, nego 100% od sebi. Da se slažemo? Mene su tome naučili u životu. Dok sam davao 100% od sebi, ja sam bio nesrećan. Ja sam se budio svaki dan u 6, 7, 8. Ja sam svaki dan radio za šef, za gazdi, za novac. Ja nisam imao vreme da pušim cigara ja kada hoću. Ja nisam imao slobodan vikend ja kada hoću. Ja nisam mogao da idem na rođendan ja kada hoću. Znate kad sam nešto pravio? Kad nekoj drug mi je davao dozvola. To znači da ja nisam bio slobodan čovjek. To znači da neki drug čovjek je kontrolirao moj život na vreme. Pa zašto bre ja da nisi kontrolirao moj život? Šta je bolje? Drug da mi pravi život na agenda ili sam da si pravi? Evo vas ne pitam, šta je bolje? Koji smatra da je bolje drug da mu pravi život na agenda? Drug da ti raspoređuje tvoje životno vreme, koji smatra da to je bolje? Niko. Ako smatra da je bolje da on sam si brai svoja životna agenda? Ostan, valjda si. Ako nekoj smatra da je bolje da nekoj drug mu pravi raspored svaki dan i da mu menadžira svoje vreme, ja sam slobodan da debatiram. Slobodno? Jel se slažemo? Ljudi, ja sam tu razumio da ja mogu da se menadžiram svoj život. Da imam šansa kroz ova platforma da zarađujem proviziju od shoppinga, da zarađujem od svaka transakcija. Ovdje imate primjer na čovjek što je ulio 3 firmi,
se napravio promet od 3.500 evra i je zaradio provizija 35 evra. Je li to dobro? Ne znam. 35 evra, 35 evra. Od jedno mesto 35, od jedno 50, od treto mesto 100, od drugo mesto 200. Sakupi se novac, evo, za mesec dana 426 evra. Je li to okej? Loše nije, je li tako? A znate što je dobro u ovoj platformi? Šta kada jedan put izradite biznis, nakon to zarađivate novac svaki dan, svaku noć. Da ili ne? Jel može vi da sprečite šoping? Jel mogu je da sprečim da neki čovjek ide u šoping? Jel mogu je da pozovem moje mreže od 75.000 ljudi da im kažem od sutra nemoj da trošite novac, bi zabranio. Jel mogu? A jel mogu da sprečim moj biznis partneri da gradat biznis za sebi? Jel mogu da sprečim neki moj biznis partner da me prestigne u biznis? Pa ja volim neko da me prestigne, jer to je moj biznis. Da voliš neko da te prestigne tebi, a kad si na posao, jel toj šef na tebi voli ti da ga prestigneš? Tart. Tart. Hoćeš da ga prestigneš, ima da te šutne od posao, ovako. Angere! Ovdje mi pričam za nešto koje što je promenilo moj koncept na razmišljanje. Jer novac je samo rezultat na način na razmišljanje. I ništa drugo. U životu ja sam čuo puno ljudi koji što su razmišljali kako meni pred 6 godina. Ja sam razmišljao, treba mi novac. Jel da, ja se slažem? Danas znate li kako razmišljam? Treba mi znanje. Jer znanje pravi novac. Jel da? Znači ja pogrešno sam razmišljao pred 6 godina. Više znanje pravi više? Novac. A novac bez znanje? Angele, ništa. Otvorite da vidite koliko milioneri na lotu u Amerika, koji što su dobili milion evra na lotu, su bankrotirali. 99,9%. Ja znate zašto? Ima novac, nema znanje. Mangere, nazad. A u ovoj biznis, nemao sam novac, nemao sam znanje. Počeo sam da sakupljam znanje i novac. Počeo dolazi gde sam ja. Jel to jednostavno? Jednostavno ili nije? Jednostavno je kada se družiš sa pravi ljudi. To nisam znao na moja 22. godina. Ok, šta imamo dalje? Kada razumemo da poeni, a ni se vraćaju u vid na pare, je li imamo rizik da kupimo poeni? Ne. Je li možda je veći rizik da nemam poeni? Da. Ko smatra da možda je veći rizik da imam poeni? Koji smatra možda da je veći rizik da nemam poeni? Pitajte ovi ljudi, možda nešto su skrenali, ne znam, sednete, pitajte li. Još jedan, pod koji smatra da je veći rizik da nema poeni? E, zašto? Zašto? Nemaš rizik da ga izgubiš, nemaš da ga izgubiš. A se pretvara u novac. Dajte mu aplauz, bravo. To je samo ponovno gdje vam kratko video. Samo na mali ton da mogu da pričam, molim. Još malo na mali, molim te. Kratko video. Došli smo, još malo na mali, molim te. Osim to što zarađivamo od shopping, verovali ili ne, počeli smo da zarađivamo i od televizije. Aleksandra kaže da sam htio da mu kažem na Bog šta hoću ja da pravim u životu, ne bi mi došla takva ideja. Da zarađujem od shopping i da zarađujem od televizije. Je li imate nekoga što zarađuje od televizije? Ej, tijete ruke ima. Ima? Ja sam mislio da ne li ima. Još jedan put neko što zarađuje od televizije, gledajte, op, mi ima ruč. Strašna stvar. Pred godinu danas se pojavio ovaj boks, koji što možemo da se instaliramo u naša kuća. I dok mi gledamo televizija, imamo reklami i mi smo platini za svaka reklama. Sami biramo kakva reklama hoćemo da ni izađe, sami si odabiramo koliko hoćemo da traje ta reklama i tako dalje. I dok traje ta reklama dobivamo novac. Je li to dobra stvar? Ne znam. Poimanimo. Meni mi zvuči lijepo. Ok, odimo još jedno kratko. Aha, dobro. Kupci su plaćeni za gledanje reklami. Strašno. Nema da pričam puno za ovo, nakon nema govornika što priča specijalno za ova tema. Ima već mreža od preko 200 boksa li su? Preko 200 boksa u Italiji. Dok rade te boksa, zarađuješ novac. A sada si u Tulipin, Beograd. A boksovi su u Italija. A ti praviš novac od televizora u Italija. Dajte mi jedan veliki aplauz.
život. Jer svi smo mi povezani preko telefona i preko interneta. I danas možemo svi da se konektiramo iz cel svijet. I ako imaš prava ideja, imaš prava usluga, koja što mu rješava problem na neki čovjek, ti si plaćen zbog toga. Se slažemo ili ne? Najveća šansa u 21. vek je trenutno to što smo svi mi konektirani preko nešto što se zove mobilen telefon. Има некој што нема телефон, има некој што не зна шта е телефон, да смо свесни о чему причамо, јас сам цел бит се изградил преку мобилен телефон, трета, откров е трета соба горе у куча, мобилен телефон, сталак и презентација. Ок, имаш едно кратко видео. Ево како изгледа, гледа люди телевизија кучи, чита не знам нешто жена, изаѓа од страна реклама, да сте видели можете реклами док смо презентирали овде? Novac, bangire, bangire, novac kape. Nije loše, okej. Neki cent, neki cent, ja se radujem na pare. Jel se radujemo na pare? Ako se radujemo, lijepo. Ako ni se radujemo, je loše, šta tražimo ovdje? Više pare ljudi u životu davaju više vreme. A više vreme u životu šta daje? Sloboda da možeš da odabiraš s kim hoćeš da budeš. Jel se slažemo? Da ili ne? Ako grešim, ispravite me. Okej. Овој проект е отворен во Италија веќе годину дана, од март старта Словенија, Македонија, Португалија и Австрија и свако од двама има могучност, ако разуме поени и купи више поени, да добија поклон овакви кутии. Кога овакви кутии поставите код ваши пријатели, код никови телевизори и они увек гледаат телевизија, они су плачени, но во исто време сте плачени и ви. Како ви се свиѓа без да отворите фирма за, како се зове, ТВ провайдер, да постанете ТВ провайдер и да зарачувате новац од телевизори. Но тоа добро за вама. Познаете ТВ провайдери кои што имаат мрежи по 2-3 клиенти? Познаете ли неки люди? Да сте люди милионери? Да или не? Да познаете човек кој што е ТВ провайдер со оваква мрежа со 3-4-5 клиенти? Јел познаете некој човек? Да сте свесни дека луѓето се милионери? Да или не? Не знам. Ајте мало да прогугламо, да прочитамо, да видимо, да се подружимо со луѓе кои што имаат идеи. Така ја сам променил свој живот. До моја 22 година сам сматрал да на Балкан не могу да зарадим више од 1000 евра. Данас ја кажам да на Балкану може да постанете и мултимилионери без никаков проблем. Ал треба да решите некаков проблем. Јас се слажемо? Док не решаваш проблеми, зарачуваш мало. Оки, овде има могучност да купим 4000 евра у поени. Поени су ми на апликацији и да добијам поклон шта? 10 кутии. 10 кутии шта ми носат? Кеш. Шта прават те 10 кутии? Која ми е задача што да направат? Доби 4000 евра у поени да ги вратат у што? У 4000 евра. Дали има некој што ја вратил 1 поен у 1 динар? Јел функционише? Ако хочете да видите како се врача поен у 1 динар, након презентација, страда или... Како се зове тој еден локал доле? Мадар... Како? Мадарс Бистро или Страда, наши партнери у близина. Попијте каву и скинивајте рачун. И кога вратите 1 поен у 1 динар, јас сте свесни да може да вратите 4000 евро поен у 4000 евра? Да или не? Још еден пут, овде имате луѓе кои што веќе зарадживаат од овој боксове по Италија. Нема да се задолжувам дуго на овој дел. Имате могучност да купите 10000 евра, 20 кути, 30.000 евро 50 кути или 100.000 евро поени за 100 кути. И ова не морате. Можеш само да узмеш апликацију да видиш како се користи. А ако у будучност разумеш поени, ондак позови човек што да доја нова презентација. Некој може да рече од ова сала да има купено некој од овие пакети, некој тренутно да има купено од ова сала од овие пакети, ево руки. Још еден пут. Колико година че да имаш? 63 година. Колико си време овој бизнес? 7 месеци. Која си кариера? Тренутно двојка. Дајте му аплауз! Што ти цилјови месец? Кој ти цилјови месец? Четворка. Јас си близко? Мисли да ја ја. Дај веќе на аплауз! Која земја ќе ги поставиш овие кутии? У Македонија. Ние, лошо, окей.
Si legneš kući, ljudi u Makedoniji gledaju televizija, ti si provjeruješ koji kako gleda televizija, vangere na vas dolazi, jel da? Ljudi jednostavno je, ako hoćeš da vidiš budućnost, gledaj su um, ne gledaj su oči, jer su oči se gleda naša prošlost, jel se slažemo? Sednite su ljudi što su vi doneli ovde, da razumete kako funkcioniš u poeni. Dao sam vi ovde jedna statistika, Uliver Export, Lili, Nis Petrol, Sport, kupite si voucher, idete u shopping. И кога разумете поени, сватете ќе колку едноставно човек да со мала промена да зарадува новац. Ја не кажам да новац се зарадува преку ноќ, се слажемо. Али ако нешто промениш, е потребно време за новац да долази од твој чек. Јел да? Океј, нема да навлагам во детали, за ово има да прича након мене говорник. Овде сам узел само еден пример со 20 кутија. А кутија долази у март, данас ги обезбедуваме, долази у март. Вече ве кутија су функционални во Италија, колку носи една кутија трка ако не, ако не е тајна? 36,2 евра за клиент и толико за човек што му е дал кутија на тај клиент. 10 кутии 360 евра. 100 кутии? Ле. Седиш и на апликација гледаш. Чанович, вангере, долази, вангере. Не сам мога да сањам како дете да зарадувам на шопинг сад од телевизија. Господе Боже, шта ми се дешало? А роднини су ми причали, Емиле, ти не се занесуј, редко су люди успешни на оваа планета. Па зашто да не сам успешен? Јас се слажам, зашто да не си ти успешен? Кој те спречава? Породица, нека тетка, уина, стрена, неки деда таму, не знам. Шо, трпи има на страна, поставиме да уживам на свој живот, бре. Океј, ево еден пример. Ја очекувам да таа кутија горе-доле дава 10, 15, 20 евра, видеќе го на почеток колико долази у март. Овде сам ставил еден пример со 10 евра, имате 20 кутии, то су ви 200 евра на месец, ви претварате ваши поени у паре. За 24 месеца то су укупно 4-800 евра. Значи, кога купуваш поени, добиваш кутии гратис, како те кутии су уклучени, тако ти носат новец. И овде имате још еден пример со 20 евра од кутија, то су укупно 400 евра од месец, 24 кутии, 9600 евра. Јас треба нешто посебно да радиш? Јас нешто посебно радиш, трпе? Трпе да не ти тренутно импровируваш те кути. Да не ги местиш сам. Сами функциониш. А јуди едноставно ме просто полако, корак по корак. Значи, не све најдеш, мало по мало. Узмете информација, узме апликација, види апликација, види ово, види оно, корак по корак. Ако питаш таму неки комши или неки, готов си, нема нешто да те видим. Хајде здраво, толку од презентација. Значи, наку презентација, види види што се донели овде, седни на кафу, пи кафу, попричај со на ова тема. И имате овде кариера. Ако имате боксови ваша мрежа, ви можете да решите ваше животно питање. Со само 600 бокса во ваша мрежа, а имате време, тек боксови данас су почели да се купувају, ви можете да направите безпроблемна кариера тројка, кој што ви носи месечно 1000 евра. Имате овде нека тројка, кариера тројка, некој кариера тројка, е да лошо? Ние окей, добре, ние лошо окей. Луѓе, животно питање. Ја не се заебавам озбиљно, животно питање. Колку бокса имаш во Италија? 200. Колку луѓе си познавал во Италија? 0. Ја колико луѓе сам познавал во Србија пред 3 години, а знаете? 0. У Хрватска 0. У Црна Гора 0. У Босна 0. Данас сам направил мрежа 75.000 луѓе. Тоа значи да не е битно дали познаеш или не познаеш некој, битно е дали желиш да имаш боља живот, ја се слажемо. Океј, не навлагам во детали, још еден пут сама кариера, како те боксови су уклучени, освен што имате новац, растете у кариера, може помогнете да ваши пријатели прават плюс новац. А овако функционише цели бизнес, још едно резиме, една страна е супермаркет, бензинска пумпа, ресторан, они му и потреба од обрт и маркетинг, од друга страна сте ви, сте учланили ваши пријатели. Ваши пријатели троше новац, а они добиваат попуст, ви добивате провизија. Ја тоа едноставно. Исто овде ставите еден бокс. Ваши пријатели гледаат телевизија, они добиваат новац, ви добивате новац. Ја тоа добро? Ние, лошо, окей. Ја се радувам на пари. Ако некој не се радува, ние за тоа, ја заслажам. Ја хочу на пари, хочу ли на Златнигор, копа они, паму, та... Хочете ли да шетате? Да или не? Волимо сви да шетамо, ми люди. Но за тоа е потребно да направиш нешто што не си правил до данас, ел тако? Ако хочеш да имаш боље живот, прави ствари кои што никад не си ги правил, да или не?
Jer su stvari koje što si ti pravi imaš isti život. Ok, evo mi sve firme, na kraju prezentacija, poznate su, jel tako? Slipnete gi, ako poznajete ljudi koji što troše ovdje novac, ove firme su spremni da me plate na bankovan račun. Ne treba da ti kaže hvala ti da je provizija, nesmo hvala ti da je novac, keš. Sve započinja s odluka, ovaj biznis napravio da ja si puno ljudi od ova sela postanat finansijski slobodni ljudi. To znači da trenutno ovaj biznis ti omogućava da zarađuješ dok spavaš. Neću ja se hvalim za kraj, hoću da vi inspirišem s jedna priča. Imao sam ne lijepa scena pred neki dan, neki tam ulični bas me ukasao dok sam išao na prezentacija. Primio sam tamo protiv tetanu sve bla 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 medicinski pregledi, 3 dana nisam ništa pravio oko biznis. Znate li što je ljepša stvar? Ako vas ve ukasa danas spas i 3 dana niste na poslu, šta se dešava? Šta? Znate šta mi se desilo mene nakon 3 dana? Zaradio sam 1000 evra od ovaj biznis, ništa nisam radio. Kada jedan put izradiš mreža, najsiromašniji dan od ostatak na tvoj život, znaš ti kada je? Danas. Jer ti ne možeš da sprečeš da to rasti i se razvija, ali da? Ok, ja sam imao toliko, a drago mi je da...